Zdravo, ja sam Andrej Manevski, imam 15 godini, sa sportom se bavam ušte od male noze. Imam, za mene imam mal milion nastapi. Најинтересен дел од теконот е тоа кога правиме борба со противник кој не го избира тренерот. Размена на искуства и најбрз начин за напредок. Тренингот мене ми изгради како личност и ме ги отстрани сите негативни мисли и чувства. Реченица кај ме пишува: храбар, одлучен, полсу само доверба, респект према секого, страф од никого. Омилена мотивациона изрека ми е од Давид Гогинс, дедо Ноуми Сан. Зошто боречка вештина не е тимски спорт? Затоа што не зависиш од тимот и се што правиш во боречката вештина прави за самиот себе. Здраво, јас сум Ива Марковска, тренирам во Хулк Теквондо Академија веќе неколку години, имам 15 години. Па да, затоа што сите ние со развојот на технологијата се повеќе ги користиме телефоните, со спортот тоа го подобруваме и не го губиме времето на непотребни работи. Со вежбањето на било кој спорт се стекнуваш дисциплина и здрави навики, учиш како да се грижиш за себе и своето здравје, исто така ти помага во твојата физичка и психичка состојба кој се важен дел од одговорност на личност. Припремите за натпревар обично почнуваат еден месец пред натпреварот, тогаш тренинзите се со поголем интензитет и секој гледа да ја среди својата категорија. Исто така го слушаме секој совет на тренерот и гледаме да го дадеме својот максимум. Според мене, најтешкиот дел во тоа да бидеш спортист се само до вербата, затоа што тоа е скоро кај секој го фали и е важен дел во тоа да стануваш спортист. Ако би бирала некоја супермок, тоа би било невидливоста.